Стадион. Емисија за вашата вистина. Треба семејството да сака. Генерално, веројатно, вие новинарите сте поупорни во тоа. Ние како здравствени лица и од другата страна на приказната, ние не ги кажуваме имињата на фамилиите на донорите. Од нас не излегува информацијата генерално, според закон или заштита на правата на пациентите. Но ние сакаме кога семејствата истапуваат и ја кажуваат сопствената приказна, затоа што мислам дека тоа допира до граѓаните, на нивните дилеми, на нивната тага, на нивната одлука, која што е, верувајте, може би нешто што најхрабро некој што може да го направи во такви моменти. И убаво е кога говорат од нивната, затоа што до граѓаните па допира таа приказна. Ние би сакале многу повеќе семејства кога би излегле да ја кажат својата страна на приказната, но сепак оставаме на нивна одлука. Како е процедурата која ќе се констатира мозочна смрт? Разговарате со семејството? Затоа што според законот е една реченица: сите се потенцијални донори. Да. Освен ако не се откажат со нотарска изјава за време на животот, да пишат таму изричито, категорично дека не сакаат да бидат донори. Но на крајот и да не напишат таква изјава, во крајна линија, завршниот збор, крајниот збор го има семејството, да. Кога ќе констатираме мозочна смрт, ние имаме сомневања. Јас говорев малце повеќе за тој момент, не е толку едноставен, ниту пак е нешто што лесно се докажува, постојат процедури, ние мораме да бидеме сигурни дека се работи за мозочна смрт. Да, пристапуваме на семејството, најчесто ги повикуваме веднаш после состанокот на комисијата и одлуката и прегледувањето на сите документи. Ја повикуваме семејството за да им кажеме дека пациентот е во суштина мртов. Кога е мозочно мртов, тоа значи дека е мртов, без разлика, бидејќи се наоѓа во интензивните лекувања, каде што ние ги одржуваме дишењето, работата на срцето. Срцето по некој автоматизам во одредено време и ќе работи, но во суштина се одржуваат притисок од органите и така натаму. Тоа се што се прави во суштина било со цел и да се одржи пациентот во живот, а не само органите, ме разбирате. Така да од една приказна во кој што спасуваме еден живот, доаѓаме во приказна на мозочна смрт, во кој што наеднаш ни се префрла нашата, како лекари, нашата цел е да спасиме животи, така. Се префрла нашата цел да спасиме па други животи кои што во суштина во моментот и не ги гледаме, не ги познаваме лично, не ги водиме, ние не ги лекуваме, ги лекуваат соодветните специјалистички гранки, но тие се тие кои што чекаат орган, и кои што едноставно немаат друг избор освен да добијат орган. Генерално, знаете како, овој процес го работам можеби 10 години и секој од нас има некакви морални, етички и професионални дилеми. Едноставно, кога се гради еден систем, не е само до граѓаните, туку и прво и до здравствениот систем и до здравствените работници. Да не ги заборавиме. Оваа тема кај нас беше долго време неотворена, ниту пак дискутирано за неа, со некакви мали, информации кои што во одредени ситуации, кога имаме трансплантација, пак излезат во јавност, но генерално најголемиот импакт имаше веројатно првата трансплантација на срце. Да, затоа што веројатно и срцето како највитален орган и видливо е, предизвикува најголемо внимание како од граѓаните, така или од медиумите. И веројатно од тогаш натаму па изборуваме многу почесто и едноставно гледам дека почнува да се сваќа концептот, дека почнуваат луѓето да размислуваат за тоа, до сега не сме ни размислувале. Така. Зошто е така оставено на семејството? Затоа што во тие моменти тие се во шок. Така голема. И се треба во такви моменти да одлучуваат што да се прави, како да се прави. Тука милион сум и психологи, и психијатри, и колеги, веројатно и они се вклучени во тој процес. Зошто не е многу поедноставно ако човек се одлучи на живот да не може никој тоа да му го промени, таа воја? Затоа што, например, има два системи, ние сме во овој систем, меѓутоа има систем кој што уште додека се живи луѓето им пишува на возачките дозволи кај што е крвната група и дека се донори, дали се донори или не се донори. Така е во Соединетите американски држави, во Канада. Да. Сега јас ќе ви поставам друго прашање, може? Така. Да.
доколку еве зборуваме, нели возачка дозвола се вади на 18 години, се полага така. Да. Доколку ние не говориме, од кај знае детето за оваа проблематика, дали треба да биде донор или не. Значи, дури и да разговараме за промена на, нели, за кажеме за друг концепт или законски измени, ние прво треба да ја подигнеме свеста, значи во средните школи не знаат што е органодарителство. Дали ме разбирате од каде треба да почнеме? Од каде треба да почнеме? Треба да почнеме од подигање на свеста, разговарање на темава, па јутре кога ќе ве прашаат вас дали вие сакате да бидете донор, вие ќе знаете за што се работи. Ние досега не сме ја допреле темата. Нас не треба уште, јас мислам дека уште имаме уште пат за одење, за да дојдеме. Кажав ова со ова една реченица. Ние неколку колеги зборевме кои што се заинтересирани. Јас мислам дека ќе живеам 100 години, ама сите може да ми се случи уште утре нешто. Така, да. Каде да се потпишам дека сите органи мои ако се здрави ги давам. Заради тоа сега го поставивме овој законски аспект. Сите мислат дека треба изјава и готово сум завршил работа. Сите мислат дека така ќе се поедностави системот. Јас не мислам дека ќе се поедностави. Јас мислам дека треба да дојдеме до едно ниво на свест, на разговор на оваа тема, да почнеме прво од средните училишта, ме сваќате, за да па да стане и дел од некаква кампања, од некакви трибини каде што ќе се вклучат младите луѓе, нели, кои што добро ќе ја познаваат проблематиката. Да се изгради јасна слика, тој поглед на живот, дека животот составен дел на животот и смртта. Да. За жал тоа е, ние не сме вечни. Многу малци од нас ќе завршат со мозочна смрт. Многу малци од нас ќе завршат со мозочна смрт. Ме разбирате, току концептот да дарувате нешто е многу добар кога тоа би го одлучиле во живот. Јас се сложувам дека би било многу побаво, но сметам дека прво треба да дојдеме до некој ниво на знаење за проблематикава. Верувајте, дури во здравствениот систем беше тешко да се пробија цела оваа проблематика. Кај докторите кои што реално за жал треба да се подготвени за такво нешто. Така. Значи кај нас за жал дури јас не мислам дека имаме и предмет во кој што се зборува за тоа. Се уште факултетите не го отварат. Па го има како како трансплантација, како хируршки техники, ама не зборуваме за принципите на органодарителство, ме сваќате. Тоа остава голем. Јас зборувам со многу студенти кои што многу ја сакат проблематикава, ама и едноставно не можат. Беа на многу трибини, мислам дека есента и председателот се вклучи заедно со сопругата негова во една кампања, да, во Три Хилтон, во кој што имаше студенти кои што многу во суштина беа неодушевени, едноставно беа прв пат имат контакт на моето предавање кој што го имав тогаш, кој што беше повеќе не медицинско, туку беше повеќе за општо граѓанство, да кажеме, да може да допре до сите. Едноставно го сватија концептот, значи на тоа треба многу да се работи. Јас сметам дека уште имаме долг пат за одење за да стасеме до некој ниво на свесност, па тогаш веќе можеме да размислуваме. Но морам нешто да истакнам. Ако Америка, нели, Соединетите американски држави имаат концепт на донорска картичка, која што нели се искажуваат кога ќе земат возачка дозвола, може да и на 16 години, знаете, во Америка 16 години не знам баш дали човек може границата е 21 колку е за возраст, не е 18 како кај нас. Така, ако веќе кога вадиме возачка дозвола зборуваме. Процентот на органодарителство во Америка е многу помал отколку Хрватска и Шпанија. Тие се можеби три водечки светот, нели, по органодарителство, по процент Шпанија и Хрватска и Соединетите. Да, значи Шпанија, Хрватска па Соединетите. Законот во Хрватска и во Шпанија не е како американски. Не е како нашиот. Значи за свеста стана. Значи, тоа сакам да ви кажам, затоа што сите некако, ама ова мора со донорска картичка. Не ја прави законот трансплантацијата, ниту пак органодарителството. Законот е рамка во кој што ние треба да се движиме за да спречиме било какви отстапувања во однос на органодарителството, односно органот да не стаса, односно да стаса таму каде што најмногу треба. Ме сваќате? Но самиот закон не ја прави, туку свесноста на граѓаните, разговори на оваа тема, нели, кај вас сум, па давам интервјуа, па моите колеги исто се вклучени, нели, сите што се вклучени во трансплантација, многу е говорено. Надеваме дека колку и дури јас сметам дека ни обична кампања, имаше кампањи од типот дарувајте орган. Што значи тоа дарувајте? Каде да дарувам орган? Затоа треба многу да се зборува на темава, да се објасни во сршта на проблемот, односно на принципот,
за да можеме и да разговараме некогаш за измени во законот. Знаете, ние во семејствата разговараме за многу работи. Така, на кого ќе оставиме куќата, станот, колата, зошто не би разговарали за ова? На кога ќе ги оставиме органите? Да? Мислам дека не е тема која што би требало да биде табу, затоа што на крајот на криштата не сме вечни, како што кажавме и претходно. Ако веќе разговараме како ќе го делиме имотот, како парите ќе ги делиме, како нели многу работи кои што оставштина оставаме нели на своите блиски, зошто и ова да не биде една оставштина која што ќе знае семејството, ако се случи нешто, ќе го знае ставот на својот близок. Знаете како, кога се разговара отворено на темиве, мислам дека едноставно ги потикнуваме граѓаните да размислуваат на оваа тема. На многу теми во суштина, нели секогаш подигнувањето на свеста настанува поради разговор на теми кои што може би се болни, значи никој не сака да размислува сега, нели кога ќе умрам јас што ќе биде. Но генерално, например, моето семејство знае дека ако завршам со мозочна смрт, дека треба да даруваат. Тоа се мојот сопруг и мојот син, дури мојот син кој што има 14 години сега ќе полни го знае тоа, или да го остават телото на медицински цели. Тоа го знаат. Јас не би се сложила дека во Македонија во никогаш во ниеден момент немало трговија со органи. Дали знаете, значи тоа се теории на заговор во кој што како може да извадиме орган, при тоа тој орган не се вади и тој не е жив. Тој треба да помине во принцип на перфузија, кој што го прават медицински лица, односно доктори. Одредени раствори, кои што сега нема да ве замарам со медицински делови. Значи треба да се извади витален, тоа значи жив, да има циркулација во тој орган. Тоа може во медицински установи. Тие донори се наоѓаат во интензивните лекувања. Нема донор кој што се наоѓа надвор од интензивното лекување. Не постои мозочна смрт и пациентот да диша. Дали ме разбирате? Пациентите, кога им е мртов мозокот, немаат респираторен центар за дишење. Тие пациенти се наоѓаат во интензивно. Во интензивното лекување, за да имаме орган трафикинг, значи има персонал кој што работи во интензивното, во операциона сала, во една експлантација, па сигурно има 50 здравствени работници, зборам лекари, зборам медицински сестри, зборам нели транспортери и сите помошни персонал кој што доаѓа. Каде ми можел да отиде органот? Зашто јас сум присутна, знаете, да, во светот има, ние гледавме серии, не знам, ја гледав една серија Blacklist ли се викаше, каде што во Америка се прават за тоа треба да има опремен здравствен систем во смисла на операциони сали, на раствори за перфузија, на презервирање на органи. Ова повеќе се однесува на од живи донори за бубрези, мислам. Видете за богаташите, значи некој ако има пари, некој сака пари, продава бубрек, не викам дека не постои тоа во светот. Не, кај нас дали исклучено тоа листа како се прават. Некој ако е богат, па може да плати или не, за сите исто важи. Не, имате законско врска до трето колено. Значи, не може да има, кај нас не може, дури ни во Турција го промени законот. Едно време им беше така. Значи, мора да докажеме дека сме роднини на тој што му даруваме орган. Не бе за бубрек конкретно, пошто се не може за живи донори. Значи, до трето колено дека имате заедничка. Значи некоја страна ако сака да плати не може. Не може. Доколку и сакате на некој пријател да му подарите, еве тоа е сомнително да кажеме, нели? Да кажеме, еве на пријател ми многу сме добри пријатели, сакам да му дарувам. Ние не можеме да откриеме дали се таму дадени пари, ме сваќате. Но тој пар ќе мора да оди на етичка комисија при Министерството за здравство. И на тоа, значи ме сваќате. Не, тие треба да докажат дека од детство сме пријатели. Значи треба да приложам слики дека вие сме нели другари од детство, ја сакам да ви дарувам орган во ред. Пред етичката комисија треба да докажат дека стварно сме другари, дека сме биле на одмор таа и таа година, дека нашите пријатели, дека имаме слики, дека постои стварно емотивна врска. Голема. Не може да вулгаризираме, има пари, човек сака. Видете во Македонија да има пари, не знам каде, како би го направил тоа. Прво, генерално трансплантацијата се одвива само во јавното здравство сега во моментов, нели немаме друг закон, тоа е тој. Е контролирана средина, е законски, не имаме да покажеме и документи за тоа. Вие објасните како се бира пациентот, примателот, значи рековте структура, градба. Да. Па може би да нема болести во тој момент, да не е акутно болен од друга болест, ме разбирате. Да не е акутно болен, например, се може да биде. Дали е компатибилен, значи. Тоа е најважното. Прво компатибилноста. Тука не е можна протекција, колку и да. Не е можна.
Не, ги бираме, знаете како, има и систем, алгоритам, има софтверски систем, кој што ги бира најприближните. Тој алгоритам е смислен за да по одредени критериуми да се спојат. Ме сваќате, нема тука да од тие ќе извади алгоритмот 6-7 пациенти. Сега морат од тие 6-7 да се одберат најкомпатибилните. Сме имали ние случаеви кои што се консултирали со оџата, па доаѓале. Да, може би не религијата како религија, туку верските лидери што преповедат. Сега дали да ме разбирате? Уште по да. тривијален, не знам кој збор да употребам. Ама има ли на листата припадници има како на верските заедници, свештеници, оџи, кои што чекаат? Имаме припадници на сите религии, ние не ги гледаме пациента. Не зборувам за црковни великодостојници. Нема, не чекаат. Да, која ќе почувствуваат на собствена кожа, тоа сакам. Да, точно. Да го завршим овој разговорот со верата, значи нема пречка. Знаете како, на листите за чекање, ние не ги бираме пациентите. Не го реков тоа. Не сакам да ви кажам. Некако, јас си кажав во едно интервју дека трансплантацијата не препознава религија не од други причини, затоа што едноставно трансплантацијата може би е повеќе од религија, ме разбирате, човеколюбие. Дека тоа излегува од... тоа е суштината на религија. Нема религија која што не преповеда дека треба да го сакаш ближниот свој, така, кој што вели прави добро на човекот. Не гледам религија друга кој што преповеда други вредности. И затоа не сметам дека треба религијата да биде препрека. И за секоја земја си прави своји закони и своји мерки во однос на тоа како би ја контролирала и како би ја развивала трансплантацијата. Секогаш го кажам примерот со Иран, кај нив, значи практично кога ќе почине, кој е строго муслиманска земја, нели? Кога ќе почине пациент од мозочна смрт, телото припаѓа на државата. Припаѓа на држава? Да, и они имаат највисок степен на трансплантација, со доста развиен програм за трансплантација. Значи, затоа ви кажам, секоја земја си прави свој механизам на или закон или рамка во која што ќе ја движи трансплантацијата. Ние како проевропска, европска земја и со проевропски вредности би сакале да се приближиме кон тоа демократија, нели, право на говор, право слобода на избор и така натаму, и затоа и веројатно и законов не е вака приближен до, односно ист до хрватскиот и до шпанскиот. Што се досега е успеано да се трансплантира во Македонија, на што работите и што може во блиски дена да се очекува? Веќе и нашите соговорници кажа нешто. Кои се органи може да бидат употребени? Може да бидат многу органи употребени. Веројатно она што следно јас би сакала да го направиме црниот дроб. Не јас лично дека јас сакам да го направам, туку тоа е следствено во однос на тие витални, бидејќи знаете, без црн дроб не може да се живее. Тие се тие витални органи кои што ќе мораме да ги заокружиме и за кои што сметам дека имаме експертиза. Сметам дека имаме добра експертиза и добри хирурзи, гастроентерохепатолози кои што ќе има завршница целата приказна. Се уште ни треба работа со нив во смисла на градење на протоколи, листи. Знаете како, кога ќе спомнам протоколи, листи, викат леле, па све во администрација. Дама, во администрацијата се гледа базата на еден систем. Ме сваќате административниот дел, тоа што е софтверскиот дел, тоа што е следственост на кој орган каде отишол точно, ме сваќате, кој што сите документи во односи на мозочната смрт ги законските норми ги проследуваат. Тоа е значи дека градиме еден стабилен систем. Да, може би е споро, но некако стабилно го градиме. Многу органи може да се трансплантираат, да, тука е бел дроб кој што сметам дека е изузетно тежок. Ако видите, само во Виена се трансплантираат. Ако зборуваме и за Словенија и Хрватска кои што имаат развиен трансплантацијски програм, се уште бел дроб не трансплантираат. Сметам дека и ние немаме баш толку услови во овој момент, не викам за понатаму, да може црива да се трансплантираат, не се со многу висока успешност, но сепак мора да се проба. Постои панкреас заедно со бубрези, се трансплантираат дефинитивно, панкреасот заедно со бубрези. Ретки се тие случаеви, каде што имаме потреба, ни листа не се чека, пошто генерално се многу мал број на тие пациенти, но овие се најважните три. Да, и следното што треба да го очекуваме е црниот дроб. Да. Стадион. Емисија за вашата вистина.